One on One web content, brought to you by Good Nature. Играме со Сашко и Маријан нешто многу, многу интересно. Значи, ова се игра на импровизации, нема никакво име. Почнуваме со првата игра. Првата игра. Работи што можеш да ги кажеш на бебе, но не можеш да ги кажеш во јавно ВЦ. Значи, треба да им текнува. Работи што можеш, што е окей да ги кажеш на бебенце, но што воопшто не е окей да ги кажеш ако си во јавно ВЦ. Значи, тоа е тоа, и кој да му текнува, треба да дојде пред микрофонот, да си го каже своето во оваа камера и потоа повторно да си се повлече. Значи, почнуваме со работи што можеш да ги кажеш на бебе, но никогаш во јавно ВЦ. Одиме! Не го гали по глава, ќе се нафрла. А кај си ти? Абе, не го стискај толку, ќе ти поврати, брат. Работи што може да ги кажеш на бебе, но никогаш во јавно ВЦ. Шо се, сакаш помош? Леле, колку кацко е, и сестра ми има ваква. Сочувство. Сега ли најде да мочаш, бе, само што те избањав? Е, не, чекај. О, заспа. О, не си, идеме, идеме. О, за крај, за крај. За крај. О, може да го сликам за на Фейсбук? О, не си. Второ. Број два. Наслови за тебе, значи наслови за тебе што никогаш нема да ги видиш. Значи секој треба да си каже наслови за себе што никогаш нема да ги види. Наслови за тебе што никогаш нема да ги видиш. Одиме. Оди. Па еве, ја, на пример. Ајде. Фантастично водење на Бубамара од Жаре. Сите заборавија на Сашко Коцев. Наслови за тебе што никогаш нема да ги видиш. Никогаш. Маријан, новиот градоначалник на Битола. Боже. Ево, ја уште едно никогаш нема да видам. Кликни да ја видиш новата фризура на Жаре. Со кликни. Нема. Купете го новиот шампон. За густа и бујна коса. И видете рекламата со Сашко Коцев. Да. Северина го сними второто видео со Маријан. Северина! Груевски дециден. Ќе се консултирам со Жаре прво, па ќе решам дали ќе давам оставка. Идеме трето. Третото е работи што никогаш нема да ги каже македонски политичар. Работи што никогаш нема да ги каже политичар. Јас ги вратив парите заради вас. Работи што никогаш нема да ги каже политичар. Јас ги вратив парите заради себе. Работи што никогаш нема да ги каже политичар. Па нормално дека со ДУИ ќе правам влада, оди ти направи без нив влада. Еве ви ветувам, гласајте за мене, нема никогаш да крадам, ви ветувам. Не, ќе крадам. Јас сакам да го кажам. Или работи што никогаш нема да ги каже политичар. Воздухот е многу загаден надвор, ве советувам и топло препорачувам и вие да си купите швајцарско она за прочистување, шо е. Драги граѓани, на Македонија и нема спас. Оу, многу црно, бе. Работи што никогаш нема да ги каже политичар, дај нешто да разведриме. Е, на пример, Бел ден нема да видите. Да, тоа е, да, е. Не, ова сигурно никогаш нема да го каже политичар. Често одам на Халкидики. Оу. Тука завршиме, ја мислам. Сашко Коцев и Маријан. Ајде, идеме.